А најака телевизијата. А до крајот на денот како мислите, како да го решите сега? Ќе решите проблем само со гумини чизми или како? Па со гумини чизми, со што друго? Со штикли ли да излезат? Што би направиле ако дознаете дека вашиот комшија е Homo sapiens? Ќе го обесам, што? Што би направиле ако дознаете дека вашиот комшија е Homo sapiens? Што ќе направам? Ништо нема да направам. Како ништо? И што да направам? Треба или да го утепам или да ми утепа. Да? Друго ништо. Што би направил ја? Па, зависи сега што треба да го направиме. И што би му направил? Пример ти, од ти као ти новинар, ти што би направил за него? За него? Да. Не знам, не сум размислувал ја на таа тема. Ти, на пример, што? Па и ја не сум размислувал за таа тема. Сега политика водиш, нели? Што ќе направиш ти во случај? Јас ако сум претседател, на пример, не може да му направиш, што ќе му направиш? Ќе се селиш, ќе го тепаш, ќе го тужиш, ќе го надрежиш, полицијата, ќе го пријавиш у полицијата, што ќе му правиш? Да го смират полицијата, иначе овие сега ни од полиција се плашат, ни од суд, гледам ги преку телевизија. Истите беа. Чингеро на шијата да му Не, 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 такви работи, јас сум далеко, не. Аша? Е, како да? Абе, дедо, има многу да коментирам, само нема, нема. Такви работи. Мене ме знаат градот сите да не се филмирам, да отворам. Да, тоа е јасно, да, да. Сега сум некад многу. Дали прв пат доаѓаш на ручек овде и дали си често во црквата? Јас сум Ванчо Томов, Ване Фискална ме викат, јас сум премиер во два мандати. Од 2024 до 2032. Така, често ли доаѓаш тука у црквата, доаѓал ли си претходно на ручоци? Прв пат доаѓам. Јас сум Ване Фискална, мене ме викат Ване. Така, веруваш ли дека Господ ти помага? Да, Господ ми помага на мене. И јас кога ќе ја земам власта во мои раце, сѐ ќе биде различно, нема да биде исто. Добро, фала ти. А, тендери. Не знам, не ми е јасно. Без вода сме 3 месеца, така гадни одеме. Вода за пиење, за стока нема, суша. Од една страна суша, од една страна од човеци, од една страна суша, од една страна од човеци. Бавчи садат ово, но ништо. Тоа е. На пример, некоја залюбило се во некоја дечко, нели? И тоа дечкото сака да си ја земе, а татко и мајка и не ја дават. Ева, кофија, те, она кофија, те, она. Он шо ќе прави, она бега. Бега и така се женеа. А сега нема, сега секоја вечер се женат. Сите да знаат у тајноста шо било тоа сѐ корупција да го, корупција да го. Нема проблем. Овде нека е. Ајде, не. Дали би ја пуштиле вашата сопруга сама да оди на одмор? Да, ќе ја пуштам, што ако има пари. Ама сега, а на млади години? Ќе ја пуштам, ама да не тражи пари од мене само. Оти ја многу не и давам. Помалку. Што, пари? И дека е на кредит, на рати. А кој да го плаќа кредит? Па он да го плаќа, онда ќе оди, ја ќе го плаќам. Не бива таа работа. Не бива таа работа. Ако сака, ако не ќе, една ортама за ногата и за кревето. Врзи тамо најсигурно. Така е најсигурно. Најсигурно. Добро. Ми доста е. Можеме ледени. Чекај, ќе скратиме, знаеш, што ради ова, може до 20 јули ќе направиме. Добро, ајде. А сега која дата бе? Сега сме 19 јуни. Да спомнуваме ли да? Не. А чекај да спомнеме, вау, и пол спијат оние, 10 и пол до 12 ќе направиме. Добро, ајде. Од мене може. Оваа сабота? Оваа сабота во населбата Баби ќе се одржи турнир за пионери од 10 до 14 години. Тој турнир ќе се игра на стативки и ќе биде за мал фудбал стативите. Ќе трае од сегашната дата до 20 јули 1900. И 23-та. Ја, 1920, 220. Ја, 1920, 220. Од 2023-та. Ќе започне оваа сабота и ќе трае до 20 јули. Пријавени се осум екипи, да ги набројам. И ќе има мајци од некоја си конфекција. Таа не смееме да, може да се спомне. Од ДМ конфекција, да, ајде сега. Кој подобро поднесува стрес, мажите или жените? Жените. А мажо умира одма. Еднашка ќе удари и готово. А жената издржи 150 удара, може да издржи. И зашо вика, живи мушки, а умри женски. Скапо ли е свинското месо? А, тоа, онака питање за здравјето, бе, пријатели, ова. Тоа е дел од здравјето, ако не се раниш, ова. Е, шо ќе се раниш? Ние немаме пари леб да јадеме, ти во месото ме акна. Не, дај нешто пониско да го јадеме. Скапо ли е тоа месо? А како не, за нас не. Ние не може да јадеме. Таа заврши, ние за време на социјализамот кркаме. Сега само гледаме, вие буџетарите кои јадат, а ние оближуваме коски, тоа што фрла едно време на кучињата. Како? Повисоки ли се платите у Скопје во однос на Штип? Не те слушам. Платите. Не те слушам. Платите повисоки ли се у Скопје? Не, бе, Скопје го направи држава, бе, брат, бе. Шиптерите таму горе, они не знаат, у пари спијат, у пари спијат, бе. А ние, овдека шо? Решението е у нас, ама не може да го решиме. Чарето е у нас, ама не може да го решиме. Не можеме, многу мрзија имаме меѓу нас. Не можеме да се собереме, одма на тепачка доаѓа. Не можеме да се собереме, одма на тепачка доаѓа. Сега се собереме пет-шест души и одма на тепачка оде тоа. И одма на тепачка оде тоа. Во сабота отидов во Радовиш. Чисто онака на пазар и таму го сретнов тој американскиот државјанин Чарлз и почна да ме навредува, да ме пцува со грди зборови. И одма близу имаше полицаец, службен униформиран полицаец. Каде е прашањето со соларната централа во Штип? Не знам, не знам, не знам. Традиционално веќе по 15-ти пат одиме на прекрасниот остров Крв. Меѓутоа, освен таму, голем е интересот и на другите места, како што е соседната Турција, односно Истанбул, сериите си го направија свое. Здраво, да ве прашаме, што беше модерно во вашето време? Што беше модерно во вашето време? Модерно ли? Најмодерно беше најкасно до 10 сатот дома да си. А после 10 сатот, ако не седнат, ние сме другари со него, ако не седнат, полицијата, знаеш што вика? И одма пендрко. 10 дома. Тоа најмодерно беше. Тоа беше модерно. А друго модерно, нас на срам беше у кафана да влеземе. Ергени бееме, сами. Од војска си дојдеме, кафаната не ја знае. Фала ти. Што беше модерно во вашето време? Од тип на фризура, гардероба, уредување на куќа, музика? Ево, кај беше модерно? Ово, модерно беше да одеш на корзо. Е, тоа беше модерно. Чим заврши околу 8, 9 сатот корзото, сите дома. Кафани, кафичи немаше товејка. Е, тоа беше најмодерно. Фала ти.